Poštovani gledaci, dobrovečer. Na regionalna to dva televizija, petok, termin rezerviran za impromptu. А денеска во нашата емисија ќе зборуваме пред се за хуманоста, можам да кажем. Кога ќе се спомене Црвен крст, генерално, кај многумина до скоро време, секогаш прво на што ни текнуваше тоа е дарувањето на крв, но не е само тоа Црвениот крст, значи покрај дарување на крв има уште многу активности. За дел од овие активности ќе проговориме токму во денешната емисија. И на мое големо задоволство можам да кажам дека општинската организација на Црвениот крст од Охрид е најдобрата општинска организација на ниво на Република Македонија. Токму поради сите овие активности кои што се спроведуваат. Јас нема во мојата генерална најава да ги напоменувам поред, туку една по една ќе ги образложиме во текот на емисијава. Со мојот вечерашен гостин, председателот на општинската организација на Црвениот крст Сашо Точков. Останете со нас, ова импромту почитувани. Ете така, председателот на Обштинската организација на Црвениот крст Сашо Точков, гостин во регионалната ОДВА телевизија. Добро вечер, добре ни дојдовте. Добро вечер, ви благодарам на поканата и на прекрасната најава. Да, и на убавата соработка која што имаме, значи постојано ние сме во контакт, редовно ги информираме гледачите, но на мое големо задоволство токму вечерва ќе образложите и неколку настани активности кои што ги имате во овој период досега необјавени. Така. Значи однапред ви благодарам за она што ќе го соопштиме. Но верувам дека ќе се сложите дека ќе започнеме со денот на гладта како активно затоа што во теке, затоа што е нешто што во моментов сме сите сконцентрирани токму на оваа активност која што имате и овој проект кој што го спроведувате, значи од 16 до 22 октомври, ден на гладта или недела за борба против гладта. Многу активности имаше и досега. Дали сте задоволни од она како помина целата акција и спрема минатите години, ваше согледување? Да, секоја година традиционално се одвива оваа национална кампања за денот на борба против гладта и неделата на борба против гладта, во која што секако земаме активно учество наназад години, па и оваа година. Можам да кажам дека сме задоволни, но може уште повеќе, секогаш може и подобро и повеќе. Ако споредуваме со минатата година, од она што сме собрале и од она што сме поделиле, можам да кажам дека бројката е тука, околу 200 до 220 семејства се згрижени со прехранбени производи и средства за хигиена за четворочлено семејство за еден месец. Но ова кампања е само начин да се допре до свеста, да се поттикне хуманоста, да се укаже на тоа дека има гладни и кај нас, дека имаат потреба од помош и дека навистина треба сите да бидеме солидарни, да бидеме хумани, но не само во текот на оваа недела или за овој светски ден за борба против гладта, туку во текот на целата година. Навистина, со наше малку можеме да допринесеме многу за оние кои што немаат ниту малку, а за тоа не треба многу. Значи, во текот на целата година, луѓето да помислат малку, да дојдат, да се обратат, да видат на кој начин може да им помогнат на оние на кои што помош им е најпотребна. Оно што ние можеме да кажеме и да го извлечеме или истакнеме како Црвен крст, тоа е дека имаме пристап до тие луѓе, дека имаме податоци, имаме контакти, имаме точни информации на кого што му е потребно и затоа велиме да помошта и овие сите активности кои што се одвиваат во текот на вакви кампањи или во, за елементарни непогоди, за катастрофите, што се случија со поплавите во Стајковци или порано во централниот или источниот дел на Македонија, да одат преку Црвениот крст. Не е случајно тоа, затоа што Црвениот крст е транспарентна организација, организација која што работи на оваа проблематика и која што може да ги преку својата мрежа на волонтери, која што ја има насекаде, да стигне до оние на кои што помош им е најпотребна. Тоа не значи дека и други здруженија или граѓани или институции или фирми не треба да бидат вклучени. Треба да бидат вклучени, но преку Црвениот крст. Затоа што кога помошта се насочува преку една организација, која што е признаена насекаде во светот и каде што овие критериуми и норми се применети насекаде во светот. Не случајно бевме сведоци дека европските земји, европските држави, помошта која што беше намената за поплавите, ја насочува во Црвениот крст, затоа што отчетноста
ја очекуваат од Црвениот крст и знаат дека таа организација ќе се справи најдобро во такви ситуации. Од ова сакав само да изразам благодарност до сите оние кои што се вклучија во неделата на борба против гладта во собирање и дистрибуција на одредена помош, само иницијативно, и сакам ето да изразам верување дека нема да се поклопиме, дека кај исти семејства нема да однесиме, а некој друг да не добие ништо. Токму од тие причини ги зборувам овие работи и апелирам да сите бидат насочени код една централна едно централно собирно место од каде што понатака ќе се дистрибуираат, а самите тие кои што ги собрале можат да ги дистрибуираат, но со координација каде и на кого му е тоа потребно. Доста луѓе се вклучија на вистина и луѓе кои што се, морам да спомнам, ево, секогаш доктор Кирил Мандуловски од Ординацијата Батковски секоја година самиот донира одредена количина на хуманитарни пакети. Институции како што се Обштината, која што подели 70 пакети на социјално, на 70 семејства социјално најзагрозени од Охрид. Исто така градоначалникот на чело, а зад него секретарот, советниците, директорите на јавните предпријатија, собира, односно пазарува во еден од охридските маркети за производи кои што исто така беа наменети за социјално загрозените семејства. Лајонс клубот Десарети, кој што веќе седма година поред учествува во оваа кампања, издвојуваат средства и набавуваат хуманитарни пакети, кои што пак со посредство на Црвениот крст тие ги дистрибуираат на социјално загрозените семејства, и школите, градинките кои што собираат производи, ги собираме од кај нив и понатака ги пакуваме во пакети и ги доставуваме до социјално најзагрозените семејства. Благодарност до сите нив и се надевам дека и почесто ќе имаме вакви активности, а имам желба да навистина нема потреба од толку многу хуманитарни акции, посебно во овој дел каде што треба основни прехранбени производи да обезбедуваме, но нашата цел е да ги олесниме оние маки и тешкоти кои што ги имаат луѓето, а не можеме да ги решиме, за жал, институциите кои што на тоа работат, се надевам дека ќе бидат поефикасни. Така, кога вака зборуваме на оваа тема, свеста некако повеќе ни се подигнува. Од еден аспект, треба да сме премногу среќни со она што го имаме, кога слушаме што се другите немаат, но и од аспект, кога зборуваме за вакви работи, она што ни е вишак, во секој случај може да го дадеме онаму каде што е најпотребно. Токму поради тоа и потребни се што повеќе вакви емисии, вакви прилози, за да ја подигнуваме свеста на граѓаните. Во неколку наврати сме зборувале и Охрид, каква е социјалната структура во Охрид. Веќе кажавте дека сите списоци се токму слеани во Црвениот крст. За среќа немаме бездомни лица регистрирани, но имаме лица на кои што е потребна оваа помош. Имаме ли некоја бројка колку семејства очекуваат за прехрана, ете, токму од Црвениот крст? Значи, во текот на целата година, кај нас доаѓаат постојано луѓе, семејства кои што изнесуваат најразлични проблеми, дали од делот на секојдневието да се прехранат, или здравствени некои потешкоти кои што ги имаат и здравствени потреби кои што ги имаат. Значи, од 550 до 600 семејства во текот на целата година ние примаме и обслужуваме од овде, од Охрид, и дел од Дебарца. Значи, мал дел од Дебарца, затоа што помал дел, помалку бројна е општината и помал бројна такви семејства има. Се обидуваме навистина во текот на целата година да излеземе во пресред, некогаш помалку, некогаш повеќе, но никого не сме вратиле дека нема да добие. Напротив, сме кажале кога ќе имаме, во кој период, па да дојда, доколку немаме во тој момент. И очекуваме навистина и луѓето кои што ова што вие кажавте имаат вишок или можат тоа да го направат, или маркетите, или туристичките, угостителските објекти кои што им останува прехранбени производи, им останува храна. Сето тоа многу ефикасно може да се реши, барем за почеток, сега не е во некој воспоставен систем кој што понатака би го воспоставувале, но се она што останува како вишок или што е со блиску рокот на
употреба да се јават во Црвениот крст, нашите екипи ќе одат таму, ќе го земат и ќе го достават онаму каде што е најпотребно. Едноставно, ете и хотелите, зошто да се фрла храната, зошто да се фрла секаде каде што останува, и веќе гледаме во последно време по маркетите како се приготвува, значи готова храна се продава, она што останува може само една добра организација и така може е да стигне до оние места каде што е најпотребна. Веќе кажав јас дека имате активности премногу, значи еве од оваа тема ќе се префрлиме на дечињата, имавте исто така октомври месец како месец познат како денови за посрекно детство, значи на активност која што редовно спроведувате, се одржа и годинава, веќе ги имаме и добитниците, можат така на вашата страна или да се ги проверат талончињата оние кои што изумиле, токму но како така поминавте? Да, ви благодарам на ова прашање. Акцијата за посрекно детство, како и секоја година, задоволни сме од се поголем и поголем вплив, односно одзив на деца кои што учествуваат во таа акција, на луѓе, на родители кои што ја препознаваат таа акција како начин да, ето, бидат хумани на некој начин со тоа символично купување на учеснички број од 30 денари, но и практикување на овие здрави животни навики, спортски вештини, кои што и можат да ги научат и да се запознаат каде во градот можат да тренираат или да ги практикуваат тие спортски вештини. Ова година имавме и еден многу убав штанд направен од ресторанот Вија Игнација, каде што беше направена една шведска маса, така наречена, со прехранбени производи, здрави прехранбени производи, овошје, зеленчук и секако темно чоколадо, кои што беа најпосетени и навистина многу деца бев присутен кога прашуваа што е ова, какво овошје е ова, така да добро и едукативно беше. А секако она што го правеше ординацијата Батковски веќе традиционално со нивните подароци, изненадувања, совети, а оваа година и едно ликовно катче каде што децата црта за календар кој што ќе биде објавен во текот на месец. Така е, така е. Е, сега, она што кажавте и вие, ги поканувам сите кои што не провелиле да проверат на нашата Facebook страница на Црвен Крст Охрид за добитните талончиња, за оние кои што ги добиле 50 награди. Можам само да кажам дека оние први три награди кои што се врзани со патување во странство се уште не се извлечени. Така да ги охрабрувам сите да проверат или ако не да дојдат во Црвениот Крст, на нашата огласна табла можат да ги видат списоците кои број на кое талонче е добитно, дали нивното е добитно и да ги подигнат наградите. Ова ќе трае месец дена од 15 октомври, значи до 15 ноември се затвора подигањето на и проверката на наградите. Така. Овие се две активности, да речем, кои што беа актуелни во овој месец. Сите оние работи кои што ги најавив на почетокот на емисијава, оние проекти кои што треба во следниот период да се случуваат во Црвениот Крст, ке проговориме за многу кратко. Значи, останете со нас почитувани, одиме со блок реклами и се враќаме повторно во студио и разговараме за сите активности на Обштинската организација на Црвениот Крст. Да се враќаме повторно, ова импромпту почитување, оние кои што може би малко подосна се вклучија на регионалната од ОДВА телевизија. Мој гостин вечерва е председателот на Обштинската организација на Црвениот Крст Сашо Точков, со кој што разговараме за активностите на Црвениот Крст од Охрид, а на наше огромно задоволство ги има и тоа како многу, и тоа за претежно распределени за сите категории на наши сограѓани, значи за секого има по нешто. Сите може да се најдат и своја занимација во Обштинската организација на Црвениот Крст, но може да се обратат и сите оние кои што имаат навистина потреба од помош. Зборувавме пред рекламите за една многу убава акција посветена за дечињата, значи акцијата за посрекно детство, и додека ние сме сконцентрирани на вака едни убави игри со дечиња и едни убави, ете, секој бара да се пронеде во некоја награда во светот, но за жал еве и кај нас може би во последно време се случува нешто што не згрозува, пред се би рекла, трговија со луѓе, нешто што е морничаво и нешто што до скоро време може би се случуваше некаде далеко и во странство, во последно време ете постојат опасности и кај нас, значи на социјалните мрежи дури вртеа некои информации дека автомобили демнеат пред основни училишта, родителите во паника прашуваат, во Министерството за внатрешни работи се информиравме, велат нема пријавени случаи, за среќа нема, но опасноста нели демне постои и треба да бидеме во секој случај спремни, подготвени на се како треба да делуваме. Токму поради тоа ви имате трибини на оваа тема, трговија со луѓе,
и како да се спречи, како да се препознаат, што треба да се прави. Така, то, нашата улога како Црвен крст е едукативна пред се. Значи, така. Ние можеме само да делуваме на младите пред се, да дознаат што значи трговија со луѓе, како можат да се заштитат, како можат да препознаат луѓе кои што имаат такви намери и тоа, или да го пријават, или и како да се заштитат. За таа цел, во текот на месец октомври, 18 октомври беше Светски ден на борба против трговија со луѓе, одрживме неколку трибини во Средното училиште Ванчо Питошевски и со голем број на млади луѓе од Охрид, кои што ги поканавме во нашата организација во Црвен крст Охрид и преко една многу интересна презентација и интерактивна и креативна содржина, ги на некој начин едуциравме што треба да знаат за трговија со луѓе, како да се заштитат и на што да внимаваат. Беше доста посетени, имавме преку 60 луѓе кои што на некој начин ги едуциравме, но ние не застануваме само на тоа. Преку целата година имаме и ги користиме нашите програми за било од било која проблематика. Оние млади кои што се пријавуваат како волонтери, ги имаме секојдневно многу и многу кои што доаѓаат и сакаат да волонтираат во Црвениот крст, освен она запознавање со идеите на Црвениот крст, со мисијата на Црвениот крст, со принципите на Црвениот крст, ние ги на некој начин во наводници инфицираме со дел од овие знаења за првата помош, за трговија со луѓе, за борба против зависности. Значи, се тоа некој нешто ќе дознае и ќе пренесе на своето другарче, на своите соседи, на своите пријатели и така го шириме она знаење. Тоа е нашата цел и улога. Не можам да кажам дека е ефикасно или не е ефикасно, затоа што кај нас воопшто во државата нема некои анализи колку имало, што имало, колку од овие се едуцирале, колку од тие што се заразени од некои заразни болести за кои што ние едуцираме како да се заштитат или кои што подлегнале под влијание на трговија со луѓе, колку дали биле едуцирани, немаме такви служби за жал, но она што ние го анализираме, кај нас знаеме дека нашите волонтери, они кои што доаѓаат, а ги имаме преку 800 деца, млади луѓе, тие сите знаат како да се заштитат, знаат како да препознаат, помалку или повеќе за сите програми кои што ги имаме. Генерално, кога и со стручни лица разговараме на овие теми, некако со наметнувањето и со големата употреба на социјалните мрежи, некако опасноста ни се зголемува. Дали се сложувате се тоа? Така, значи, Фейсбукот како една алатка која што сите ја користиме? Токму така. Затоа и ние гледаме на нашата Фейсбук страница да имаме што повеќе едукативни програми и повеќе програми кои што ќе ги привлечат младите да, кога веќе се на Фейсбук, да се бават можда со такви содржини, да ги користат тие содржини и да на некој начин бидат понастрана од овие пороци, но секако не треба да се кријат од нив пороците, треба да им се каже која е опасноста, да ги имаат сите знаења што се потребни, за да само така може да се заштитат, да ако да знаете каква е опасноста, токму така. Така. А возраста за обука, или сега и од најмала возраст може би треба да се почне? Така, ние почнуваме со основните училишта, негде 5-6 оделение. Тоа е негде каде што веќе перцепцијата на тие деца е на малку повисоко ниво и можат да ги сватат тие работи. Работиме на тоа да направиме некои помали, за помали деца програми кои што ќе бидат непосредно, односно посредно, преку различни игри вклучени и да ги дознаат тие содржини и знаења. Така. Споменавме зависности, значи ова исто така и месец за борба против зависностите. Вие редовно апелирате, редовно истакнувате што треба, што не треба, како да се препознае. Знам дека имате и добра соработка со Министерството за внатрешни работи, значи стручни лица оттаму заедно со вас на предавање по основните училишта. Така е, правевме многу интересни проекти во минатите години со Министерството за внатрешни работи, каде со секторот за превенција, каде што дури ги истакнувавме и сите оние видови на наркотични средства кои можат да се употребуваат за да можат ето на некој начин да бидат едуцирани што можат да му подметнат на децата најразлични луѓе. Оваа година месецот на зависности е во месец ноември. Ние за таа цел направивме една екипа, два тима на млади деца кои што ги обучивме, станаа тренери и ги добија сите потребни знаења за
кои зависности се, како треба да се заштитат и како да се презентираат тие на нивните врсници. Така да од месец ноември веќе ќе имаме 10 работилници во основните и средните училишта во Охрид и една главна работилница завршна, која што ќе биде на 25 ноември во локалната самоуправа, во општината, во салата во општина Охрид, каде што ќе бидат присутни и деца, и млади, и наставници, и родители, и сите заеднички ќе продискутираме за таа тема, за се она што на локално ниво се случува, може да се случи, а како да се заштитиме и како децата, пред се децата, да знаат и што треба да знаат за да бидат понастрана од тие пороци. Така, да се заштитиме, но и да не ги отфрламе оние кои што на некој начин сгрешиле, или него да ги придобиеме на она друга страна за да се оттргнат. Недискриминација е едно од главните начела на нашата организација. Значи, никаква стигма, никакво стигматизирање на оние кои што веќе навлегле во некој води на зависност, дали тоа ради од психотропни субстанции, дали од алкохол, дали од цигари. Значи, сето тоа се луѓе, како и сите ние, кои што во одреден момент и почувствувале, имале некоја слабост и посегнале по такви некои субстанции. Нашата цел е никако да нив да не ги стигматизираме, но секако децата кои што на некој начин живеат здрав живот, да продолжат со тие здрави навики, а да ги вклучат и социализираат и овие луѓе кои што се на некој начин надвор од оваа категорија. Така. Во рамките на Обштинската организација на Црвениот крст имате и служба за спасување на планина. Некако, не знам, овој период ми се наметнува, дали затоа што доаѓа зима, па го поврзуваме дека повеќе треба помош, но не е така, нели во летен период. Знам дека имавте еднаш и странски туристи од Галичица. Така, ги спасувавте, значи едноставно тргнале, не мора да значи дека е зима, но ете, ја почнуваме и ова како тема, работите како служба, подготвени сте, дали ќе имаме снег, нема да имаме снег, треба да сме подготвени. Така е, ние се подготвуваме како да ќе имаме обилни врнежи од снег. Па мислам дека пред две години и дотурна храна. Така е, дотурна храна, на лекови секоја година, минатата година беше добро олеснително што немавме толку снег и немавме толку проблеми, но службата е активна преку во текот на целата година, не само што е активна кога ќе има некој настани, него ние, не знам колку знае јавноста, имаме во делот на спортската сала Билјанини изворди, имаме во малата сала поставено карпа за качување, каде што постојано нашите тимови на алпинисти, кои што се во единицата, вежбаат, ги надоградуваат своите вештини и техники и секако својата кондиција. Се подготвуваме за зимскиот период интензивно, затоа што не знаеме како ќе биде, а има голем број на постарилица, особено во селските средини околу Охрид, во Дебарца, кои што или се осамени, или се отсечени, или не може да дојдат во градските средини. Имавме доста случаи и минатата година, и предминатата година, каде што ги носевме на лекарски прегледи, па ги враќавме назад. Значи, има проблеми кои што се обидуваме да ги решаваме. Не е то системски решено, тоа е многу за нас фрустрирачки на некој начин и разочарувачки што нема позитивен пристап институциите кои што треба да работат на таа проблематика, особено локалната која што веќе ево во овој период со наплив поголем на туристи, поголема заинтересираност на странските гости да доаѓаат во Охрид за оној алтернативен туризам, за авантуристички туризам, она што прво сите прашуваат, која е логистиката, која е безбедноста ако мене ми се деси нешто на 2000 метра на Галичица, кој ќе ме спасува, кој ќе доаѓа. Значи, тие се прашања кои што прво треба да бидат одговорени за да ние имаме ефикасен туризам овде, тој токму алтернативен и планински туризам. Направивме чекори, дадовме цел елаборат во општина како треба да изгледа една служба за спасување, сега зборувам за планина и непристапни терени, која што би била активна 7 дена, 24 часа, значи постојано да биде активна, не затоа што секојдневно имаме случаи, но затоа што кога ќе има потреба, ќе биде подготвена да одговори на сите тие предизвици. Имавме ова лето и странски државјанин од Холандија, кој што го спуштавме од
планина. Имавме, за жал, трагичен случај на изгубено лице и починато од здравствени потешкоти и од немање снага во планинска средина. Токму тоа беше можда иницијалната каписла за ние да покрениме едно такво прашање, затоа што лицето кое се пребаруваше повеќе дена без ефект, после едно обраќање до локалната самоуправа, до градоначалникот, да направи еден штаб на кој што ние го водевме штабот од Црвениот крст и кој што се почна со системско пребарување за 25 минути. Ние го најдовме, за жал, телото, но беше акцијата поефикасна од она што се губеше пред тоа време. Затоа и бараме до институциите на локално ниво, кои што се грижат и за туризмот, и за своите граѓани, час поскоро да препознаат и да ги искористат нашите потенцијали. Значи, ние се нудиме да не искористат. Ке ви кажаме, имавме, кај што зборуваме за ова една посета од Полска, од спасителна служба, каде што има 35 професионалци и 150 волонтери, кои што работат на Татри на 150 километри во планинските предели на Татри, 150 километри квадратни е нивната површина. Значи, тамо државата бара луѓе кои што ќе се справуваат со тие проблеми, а не луѓето кои што ги знаат тие проблеми да барат од државата. Значи, ние ги имаме ресурсите, ги имаме човечките ресурси, што е најскапо. Обучени планинари, спасители, алпинисти, обучени да реагираат во секакви ситуации. Ние тоа го нудиме, само треба да се добро изменаджира и да се искористи, за да и тој проблем, најважен проблем, безбедносен проблем за туристите, го решиме. Дел е тој системски решен со делот на вода, значи безбедноста на вода. Преку летниот период имаме спасители, распоредени сме секаде и ја гледаме ефикасноста каква е според бројот на интервенции и според бројот на на оние кои што го почитуваат, секако она што значи капење во заградени површини, онамо каде што според своите способности. Затоа и велам, овај сегмент е многу битен, многу важен, не можеме да трчаме, да мислиме за развивање на туризмот ако не сме ставиле подлога, не сме го развиле и не сме ставиле на вистина систем и темел за безбедносната служба, односно структура која што ќе се грижи за гостите, туристите и за во текот на целата година. Најуспешна организација сте токму и поради тоа што никогаш не запирате со надградување на знаењата. Ги споменавте полјаците. Да. Ова е некоја соработка веќе која што започна, ќе продолжи. Да, па, видите, преку Полската амбасада во Македонија, гости во држава беа спасителната служба ТОПР од Полска, која што е исклучително професионална, исклучително модерна и служба која што е навистина негде на врвот на европските служби, може да се носи и со француската и со швајцарската служба, и која што е концепирана токму на овај принцип, како што Црвениот крст работи. Има професионалци, е тамо сега 35 се вработени, а 150 се волонтери, кај нас би биле помалку вработени, а би имале и помал број на волонтери, во зависност од нашето поднебие. Морам да кажам, она што од нив го слушнавме, беше навистина воодушевувачки. Тие располагаат со хеликоптер, располагаат со опрема која што е последен збор на она што значи опрема за спасување, за излекување, и го покриваат теренот на Татрите од полската страна, од скијалишта до спасување во пештери, спасување во планинска средина, во непристапни терени. Значи, имаат преку 3000 интервенции за еден месец. За еден месец, посебно во сезоната, во зимската сезона. Има што да кажат, има што и навистина и тие препознаа во нас голем ентузијазам, луѓе кои што сакаат да работат на ова проблематика. Нормално дека беше зачудувачки како не сме системски влезени во институциите кои што, ево, пред малку кажав, треба да се занимаваат и со ова прашање. Но ние иницировавме една работна средба, која што обука, која што ќе се одржува во месец мај-јуни,
во нашиот едукативен тренинг центар во Велестово, каде што ќе дојдат од нив инструктори и ќе имаме една заедничка обука на доградување на знаењата, она што можда малку недостасува кај нас, тоа е спасувањето во пештерите, иако имаме во Скопје друштво Урсус Пелео со кое што соработуваме и кое што ги користиме, од кои ги користиме нивните потенцијали во случај да има потреба таква овде. Значи во мај јуни ќе дојдат овде, а потака и нашите спасители се поканат и да одат кај нив во Полска на Татри во зимски услови да видат како изгледа нивната работа таму. Така, верувам дека тогаш ќе не поканите и нас како медиум да го следиме тој настан. Навистина интересно што го напоменавте. Мислам дека во моментот во Скопје има представници од Хрватскиот Црвен крст, значи во вашата централа во Скопје. А дали ќе го посетат и Охрид? Тоа е неизбежно. Неизбежно прво заради убавините, а друго самата цел на посета на највисокото раководство на Црвен крст на Хрватска, тоа е председателот, подпредседателот и генералниот секретар, наложува ето да видат некои од поуспешните организации, посебно во делот, затоа што и тие се запознаени за работата наша во делот на безбедност на вода и безбедност на планина. Тоа е она што нив ги интересира, иако кај нив безбедноста на планина е многу добро решена со нивната Хрватска горска спасителна служба, која што исто делува во рамки на Црвениот крст, но делот за безбедност на вода е малку по слабо развиен тамо, па ќе дојдат да ги исцрпат и искуствата ние што ги имаме, да им презентираме како и на кој начин ние сме овде организирани, иако на помала површина, езеро е, не е во прашање море, но сепак оние стандарди и критериуми кои што ние ги практикуваме, тоа е, а кои што доаѓаат од Меѓународната асоцијација за безбедност на вода, каде сте и Хрватскиот Црвен крст членки, наложува да ето имаме иста проблематика и на некој начин третираме исто прашање. Така, значи, во секој случај, добро констатиравме и преска дека треба соработка со сите, или од секаде се црпи по некој искуство, ние нашите ги даваме онаму каде што треба, така да со кои организации соработувате така по-добро? Да. Значи, од обкружувањето со сите имаме контакти. Црна Гора, Босна, Србија, Хрватска, значи, Бугарија, со сите соседни земји соработуваме. Сега да не зборувам, Англија, Германија, значи имаме организации со кои што интензивно соработуваме, од неодамна и од Шведска, од Црвениот крст на Лунд. Се од некоја организација ќе добиеме нешто ново кое што ние можеме да го имплементираме тука, а верувајте дека странските организации, може би не овие соседните, но странските организации се одушевени од она што овде го гледаат од работата, затоа што работата на Црвениот крст таму е малку ограничена и малку со системски методи кои што овде за жал или за среќа не се практикуваат. Само еден пример ќе ви кажам од Шведска, кога беа од секторот за прва помош таму, видоа слична проблематика, работаме секако, и тие покриваат настани и ние. Ама кога видоа дека кај нас, дури имавме состанок, се јавија дека за вечер има настан, во истиот ден, тие не можеа да веруваат дека ние треба сега да се организираме за вечерта, да излеземе, викат кај нас е тоа 10 дена предходно, да се најави, да се каже како, што, па 300 процедури, опремата, па брендирањето, па тие работи ние... Или секој знае кога има добра опрема да се снајди со нешто така да сволаеш. Така е, така да многу беа на некој начин позитивно изненадени од тоа што го видоа овде, а да не зборувам за бројните активности кои што тамо ги немаат. Зборувам за театар, зборувам за едукативни програми за деца, за најразлични грижа за стари лица на овој начин кој што ние го правиме. Значи, сето тоа е дополнително нешто кој што повеќе организации на Црвениот крст во светот не го работат, што не велам дека е тоа негативно. Тие се сконцентрирани на она што го работат тотално професионално и поврзано со институциите кои што дават логистика за тоа. Кај нас мораме да се снаоѓаме, мораме да импровизираме, се со цел да излеземе во пресет на што повеќе луѓе. Не велам дека е тоа правилно, напротив, велам дека и кај нас треба системски да се постават работите и да имаме, навистина, поддршка и подлога од институциите кои што ги третираат овие проблеми. Так.
Уште една тема ќе отворам. Значи, во овој период некако бевме повознемирани поради земјотресите. Значи, тој поголемиот, да речем, кој што ги остави скопјани на улица и да преноќат, па потоа тлото на земјата се уште не е смирено. Треба обуки, постојано треба. Значи, покрај тоа што ние возрасните знаеме како треба, сме ги поминали тие обуки, сепак таа паника си го прави своето, па први трчаме низ врата. Значи, крајно нешто што не треба да се прави. Обуки, едукации по училиштата, знам дека имате одржувано, верувам дека и во овој период ги спроведувате. Докаде се овие активности? Значи, прво да кажам дека елементарните непогоди, катастрофи се случуваат насекаде во светот. Так. Никој не е изземен од тоа. И па, никој не е крив поради така тоа. Е. И, за жал, гледаме дека во последно време доста елементарни непогоди, поплави, земјотреси се случуваат и на нашата територија. Не дека тоа не поттикна да ги интензивираме овие активности, но не поттикна да повеќе делуваме на институциите, пред се училиштата, локалните самоуправи, Дирекцијата за заштита и спасување, Центарот за управување со кризи, на сите оние кои што имаат надлежност и се должни да интервенираат во такви ситуации, да малце повеќе се обрне внимание кон едукацијата на младите за тоа како треба да се насочат во дејствувањето, односно во реагирањето во случај на такви елементарни непогоди. Имавме неколку трибини, чисто како да ги најавиме, и работилници, како да ги најавиме за она што, следно што го планираме да аплицираме со проект и програма до локалната самоуправа за континуирана целогодишна едукација и на некој начин привлекување на младите да се запознаваат со тие содржини и да се вклучуваат во тие програми. Значи, едукациите се состојат во делот на дејствување и подготвеност во случај на катастрофа. Како младите во една школска средина би требало да реагира доколку се случи земјотрес, доколку има пожар, доколку има поплава. Истото тоа може да го применат и во своите средини, во домашни услови, значи и било каде да се наоѓаат. Тоа не може да биде, никако штетно, напротив, корисно е и треба секој да го знае. Иако е тоа вклучено во оној план за заштита и спасување, планот за евакуација, кој што со повеќето школи веќе го имаме разработено и поминато и имплементирано, но сепак не секоја школа се придржува на она, на оние препораки кои што ги дадовме и законот ги наложува. Еднаш годишно секое училиште да има една вежба, показна вежба на соодредено сценарио на реагирање во случај на одредена елементарна непогода, односно евакуација на учениците, на персоналот од училиштето. Го имавме тоа во основното училиште во Лесковец пред некој месец. Планираме тоа да го направиме во Јахја Кемал, тие се заинтересирани и секако стоиме на располагање во сите наши основни средни училишта тоа да го направиме. Ние имавме еден проект пред 5 години, добивме средства од Меѓународната федерација за да направиме во дел од училиштата со цел да ги поттикнеме институциите да го направат и во другите училишта. Во 8 училишта направивме, останаа уште 4-5 училишта кои што немаат планови за заштите, спасување и евакуација и кои што ги немаат оние пропишани мерки, кои што се и со закон пропишани. Значи, пак велам, се нудиме она што го можеме и што го знаеме на институциите кои што сакаат да работат, сакаат да ги испочитуваат законските норми, а пред се сакаат да ги заштитат животите на нашите деца, на тие кои што одат. Сите градинки имаат планови за заштита и спасување. Сме правеле и вежби, значи тоа морам да го кажам. Тоа го направивме пред 2 години на барање на детската градинка Јасна Ристеска. Расположени сме и остануваме отворени за секој кој што има потреба да направиме вежба, да бидеме за едукација во училиштата и секако тоа да се воведе на оние оделенски часови или на било како, како што ќе најде менеджментот на училиштето сходно и потребно да нашите тимови дојдат и ги одржат овие едукативни работилници. Така, нешто што во одредениот момент за децата условно кажано може да биде како игра во одредена прилика, нели тоа како може да им биде корисно. Сите тие установи кои што ги споменавте се засебни проекти, засебни
да речем, објекте, затоа што секој си има посебен план за спасување, зависно од катноста, зависно од просториите кои што ги има и сето тоа. Да се надеваме дека и оние кои што ги споменавте, кои што досега немаат направено, дека еве, ќе ги поттикнеме, не дај Боже, никогаш да не треба, но треба да бидеме подготвени. Ги споменавме, дечињата, ве повторно ќе се вратам на нив. Посебно не изненадивте пријатно сите ние кои што имаме деца со една новина која што воведовте за помош при пишување на домашни задачи. Оно што е нејасно за родители, ќе се земам за пример како мене кој што сум 24 часа на работа и тоа како би ми било од корист. Значи и од каде идејата, дали поради тоа што еве и вие сте дел од тие родители кои што се постојано активни. Секако сиве што работиме во Црвен крст и волонтираме, имаме деца и знаеме која е проблематиката. Потребите веќе денешното време си ги даваат. Така е, така е. Затоа сакавме да понудиме на родителите можност за своите деца кои што ето имаат потреба од некое надоградување, помош во домашните задачи. Нешто не разбрало, значи може така да се вклучи. Така е, може да се вклучи во секое време и подготовка за тие писмени задачи, писмени работи. Имаме еден тим на професори кои што би работеле со нив, кои што работат секако. Пристапуваат пред се пријателски. Така е, така е. Значи, ќе можат да го прават тоа во просториите на Црвениот крст, во Централното градско подрачје, тука сме близу, и покрај тоа да научат и некои други работи, да прочитаат некоја книга, да се вклучат во некоја активности доколку сакаат. Значи, широк обсек нудиме покрај домашните задачи да научат и нешто друго доколку сакаат, секако и да се играат и да им биде забавно времето. Најповеќе на идеја дојдовме затоа што имаше голем број родители кои што бара место во продолжениот престој во дел од училиштата, немаше место, не можеа да се снајдат и затоа решивме да ето понудиме Црвен крст како едно место каде што и за оваа проблематика во предплодневните часови попладне било кога што ќе можат и децата и родителите да ги донесат децата и да ето да бидат корисни. Така, добар ли е одзивот на откривање? Па да, да, солиден, солиден. Одлично. Кога веќе ги споменавме децата, еве да се надоврзиме на сите оние активности кои што ги имате за нив, значи тука е Brain програмата која што се покажува дека исто така Охридјани се едни од поуспешните, можам да кажем и најуспешни на ниво на Македонија и од кај не започнаме. Така е, токму први започнавме во 2010 година. Ево и бројката сега на ново упишани деца и на бројката на деца која што го имаме во нашиот центар е за една третина поголема од било кој центар во Македонија и во Скопје центрите дури. Тоа секако не прави горди и не радува. Тимот кој што работи со децата е исклучително добар, што добивме и посебно признание од главниот извршен директор на Brain програмата од Индија, кој што беше гостин во септември месец во Охрид. 108 деца имаме сега во моментот. Работиме на таа програма интензивно и се подготвуваме за државниот надпревар кој што ќе биде во март и се подготвуваме за еден надпревар кој што ќе биде во една од скандинавските земји. Се уште не сакам да го откријам тоа, затоа што работиме на тоа да една група на деца отиде тамо со инструкторите и да се покаже и на интернационално ниво. Тоа веќе го правевме два пати и во Загреб и во Дубај. Прекрасни импресиите се и на децата, но и на она што тамо го освоија и го добија. Многу е ефикасна и интересна програмата. Сме срекни што е во Црвениот крст и што ние можеме да понудиме една таква едукативна програма што е во рамки на нашето делување, во рамки на нашата мисија, едукација на децата со најразлични содржини. Тоа го практикуваме и се надевам дека наскоро ќе дојдам и со информација, ќе добиете информација за тоа каде би оделе децата, во која средина. Секако тука е програмата Детски час за приказни на англиски јазик, која што ја спроведуваме веќе 8 година во соработка со Мировниот корпус, до пред 3 години, сега веќе ја правиме комплетно ние, од Црвениот крст. 8 инструктори работат со децата, многу ефикасна програма, програма која што ги привлекува децата и ги учи како да ја сакаат книгата, како да се посветат на знаењата. Че споменавме доста активности за децата, за учениците, секој може да се пронеде барем во нешто. Уште еднаш ќе напоменам ете и оние кои што може би не знаат на некој начин, може и домашни задачи да се пишуваат токму во Црвениот крст. Еве, сите знаеме за Црвениот крст како организација, Црвената полумесечина,
Но кој е основоположникот? Да. Значи, Анри Динан, како име, може би го знаат, може би не некој, но вие се погриживте преку представа да го доловите ликот на Анри Динан. Значи, уште една активност на Средненска. Да, тоа беше во рамки на неделата на ПХВ, односно промоција на хумани вредности, каде што тимот на ПХВ, заедно со младите, едно 38 млади беа вклучени во представата, напоредно со оние кои што ја режираа представата и кои што се инструктори од ПХВ. Она што го кажавте, имавме една представа што ја државме на 30, мислам, октомври беше во Центарот за култура Григор Парличев, каде што беше исполнета салата, благодарност до сите што дојдоа и што препознаа и овие активности на Црвениот крст, но морам да кажам дека голем дел од нив и млади и возрастни рекоа, па јас мислев дека све знам за Црвениот крст, ево ова како настанало, не сум го знаела, не сум го видела, така да на многу интересен, ефикасен начин младите ја пренесоа таа идеја на Црвениот крст, односно начинот како настана Црвениот крст, токму и така се викаше представата приказна за една идеја, од каде дошла таа идеја, како се востановила понатака и како денес се имплементира. Многу беше интересно. Расширила, и колку се расширила. Преку 100 милиони членови има во целиот свет, најголема хуманитарна организација и организација, навистина, во која што е гордост да се биде, организација која што не ве остава мирен. Постојано ве, ја сега од своје лично искуство, да, постојано ве надоградува и ве инспирира за нешто повеќе и за нешто подобро да направите. Или колку и да сме различни, кога има потреба, сепак се препознава она потреба и се сплотуваат луѓето. Така тоа го почувствувавме и на наша кожа, или во Македонија со поплавите, како до толку кратко време се солидаризиравме буквално токму и со така средства и со се што беше потребно, дури така и со работна сила. Така е. Затоа јас сакам и ова да го кажам, дека да не звучи патетично, меѓутоа сите сме Црвен крст. Така. Само организацијата ги сплотува сите, затоа што сите луѓе имаат нитка на хуманост, се хумани. Црвен крст е тука за да ги канализира и за да ги ето менаџира на некој начин онамо каде што има потреба да се насочат тие хумани побуди, тие поттикнувања кон она благородно чувство да се помогне некому. Кај што спомнавте Анри Динан, мислата ми е тука само да кажам дека Црвен крст Охрид за својот 70 годишен јубилеј на иницијатива своја нормално издаде биографии на Анри Динан и Густав Моније, кои што се на некој начин основоположниците на Црвениот крст на македонски и на албански јазик со помош на француското швајцарското здружение на Анри Динан. Беа овде швајцарците, ни помогнаа да ето ги преведеме книгите и ги издадеме на македонски. Е, сега на наша иницијатива ние побаравме од нив да ги издадеме на српски јазик, така да ето Црвен крст ќе биде на некој начин технички организатор, илустратор на тие биографии кои што во текот на наредниот период ќе бидат издадени под издаваштво на Црвениот крст на Крагуевац и на српски јазик во Србија. Така, уште еднаш ќе потенцирам дека со посебна почит и внимание се осврнувате кон сите категории. Една од оние на кои што најмногу треба да сме благодарни за сетоа се старите лица, значи со почит, со посебен респект и почит треба кон оваа категорија на наши граѓани да се огледуваме и да се согледуваме и да им помагаме. Вие имате токму и за нив подготвено и постојано имате програма за оваа категорија на нашите. Така е. Со старите лица работаме на назад години, значи доста интензивно во различни сегменти. Програмата поинтензивно почнавме да ја работиме во 2015 година, каде што вклучивме токму волонтери, истакнати охријани од групата возрастни, односно стари лица преку 60-65 години, кои што најпрвин беа на обука во Црвениот крст, за да дознаат за Црвениот крст пред се, за мисијата, за нашето движење, но оние кои што повеќето знаеа секако и беа дел од нашите волонтери, но да добијат инструкции за самата програма. Кој е начинот, кој е системот и како ќе се имплементира. Започнавме првата фаза, беше јавување по телефон на наши сограѓани кои што имаат потреба од разговор, кои што имаат било какви проблеми и кои што на некој начин се осамени во своите домови. Голем е одзивот на луѓе кои што ги покриваме со
таа фаза, во втората фаза веќе почнавме посети во тие домови, со тие луѓе, верувајте дека прекрасна е гледката кога ве очекуваат наврата, знаат дека ќе дојдат и ве очекуваат за да разговарате со нив. Ве очекуваат на телефон, знаат дека во 10 часот во понеделник ќе се јават од Црвениот крст. Да видите како изгледаат тие разговори, колку се тие желни за социализација на некој начин, а се на некој начин пак да кажам отфрлани, отфрлени, осамени, освен телевизорот немаат никаква друга комуникација. Токму тоа ни беше поттикот, има голем број такви во нашава средина и во Охрид и во Дебарца, тоа ни беше поттикот да започнеме со една ваква програма. Е, сега сме во третата фаза, која што не завршува, него напротив, ова програма се реализира постојано и првата, и втората течат, и третата заедно. Значи, третата фаза од ова програма е формирање на катчиња во Црвениот крст од најразлична проблематика. Значи, веќе започнуваме со работа на катче за правење на ракотворби, домашни, од накит, со хартија, со било шо. Да ни пренесат што знаење. Така е. Значи, и оние кои што сакат, стари лица, на овој начин и ги повикувам, кои што седат дома, нема што да прават, да дојдат во Црвениот крст, да се информираат за оваа програма, може да дојдат доколку знаат да плетат, да везат, било што, ние ги обезбедуваме сите материјали, тоа може да го прават уз разговор, уз чај, кафе и да бидат корисни, затоа што сите тие производи на некоја, во некој нареден период како хуманитарна изложба ќе бидат истакнати, ќе бидат продадени и ќе бидат усмерени средствата за или за деца социјално загрозени, или за семејства, или за здравствени потреби на некој. Значи, тоа е така концепирано. И ќе имаме поетско каче, каде што ќе се чита поезија, ќе се пишува поезија, ќе се отвараат конкурси во училиштата за одредени настани. Ќе имаме ликовно каче и ќе имаме музичко каче. Тоа е она првично што го имаме и што можат сите заинтересирани стари лица, возрастни луѓе да, и млади, секако, да дојдат и да бидат навистина корисни. Ако го прават тоа дома и се сами, им фали разговор, им фали дружење, да дојдат во Црвениот крст, во топла атмосфера, истото да го прават и да бидат навистина и хумани, и исполнети. Токму така, ние во многу наврати сме напоменале дека секој може да се вклучи со она што го знае, може, значи не мора да биде финансиски, ќе се изнајде начин така како после сето тоа да стигне онаму каде што е најпотребно. Споменавме многу активности, верувам дека има уште многу, значи ете, ова нека биде само дел за овој наш разговор. Јас веќе кажам дека ние имаме одлична соработка која што ја продолжуваме во секој случај, навремено ќе ги информираме сите наши гледачи за сите ваши активности. Еве ни престојат и новогодишни, божични празници, престојат уште многу празнични денови, така да во овој период ќе се дружиме и ќе сме постојано активни. Токму така. Јас сакам да изразам благодарност особено на вашата куќа која не постои настан на кое што сме повикале или сме го организирале без оглед дали е тоа предпладне, попладне, навечер, сабота, недела, а да ваша екипа не дојди да не го покрие тој настан, што секако е ваш удел во хуманоста и ваш удел во Црвениот крст и во обштествената одговорност која што секако ја имате на високо ниво, секако и до сите медиуми кои што не следат, затоа што без презентирање или истакнување на она што го работиме во јавноста, ние не се рекламираме, туку ги привлекуваме оние што можат да бидат креативни и корисни за оние на кои што му служиме, а тоа се луѓето кои што имат потреба од нашата помош. Благодарам на вистина уште еднаш. Ми бевте драг гостин вечерва. Се надевам дека ова што го кажавме ќе стигне до оние каде што треба да стигне и дека ќе ја поттикнеме барем хуманоста и со овој разговор на сите наши охриѓани, затоа што знам и докажано во многу наврати дека охриѓани навистина се хуман народ. Благодарам уште еднаш. Почитувани, ова беше емисијата Импромто вечерва посветена на хуманоста. Уште еднаш мој гостин беше председателот на општинската организација на Црвениот крст. Благодарам навистина што не следевте, останете и понатака на програмата на регионалната Од2 телевизија. Имајте пријатна вечер.